несебично ќе го понудиме и нашиот пример во изградба на стабилно и интегрирано општество, нашиот автентичен модел на функционална мултиетнична демократија, создаден на принципите дефинирани во Охридскиот рамковен договор, кој што созреа во наша препознатлива политичка култура на диалог и компромис, од кој што произлегува и договорот за пријателство и договорот од Преспа. Артикулацијата на духот на овие договори, вдахнувањето на политичката култура на компромис и диалог ќе биде дел од нашата доктрина, дел од нашата парадигма, како наш автентичен придонес во председавањето со организацијата. Покрај традиционалните прашања, во фокусот на председавањето ќе бидат и останатите актуелни теми. Стабилноста на енергетските системи, диверсификација на изворите, се повеќе стануваат стратешки прашања создадени, создавајќи нов феномен на така наречена енергетска безбедност. На ист начин светот се соочува со предизвикот за безбедност на храната,